Уште еднаш подкаст преку Тасевски. Дагао! Ке имам вечер многу интересен гостин, драги гледачи, но прво на почеток, како што е ред, да ги представам моите спонзори. Пицерија Портофино, најдобрата пица во градов и најефтината, ви гарантирам, ова не е чисто само реклама, по стар традиционален италијански рецепт на дедо Джузепе Локатели, кој кога правел кетчап, замислете патлиџаните јабучари скопски ги купувал нели на Бит пазар и таму ја запознава неговата идна сопруга Џули од Серава. Таму ги продала првите патлиџани скопски јабучар и така он си ја зел после таму во Италија, во Фиренца и замислете, Џули од Серава била таа која што му кажала: "Абе, муле едно, оригано у пица да ставаш е ерес, нема тоа." И така ја сменила свеста на цела Италија во однос на пицата и ориганото. И затоа италијаните до ден денеска, кој ќе те видат тураш оригано у пица или тестенини, значи вака ти параат, тоа е, значи ерес. Инаку имаат и феноменални сендвичи, пица сендвичи. Можете да ги пробате, телефоните ги имате на Кајронот, прават бесплатна нарачка дома и да ви кажам, кој пробал од нивните пици и сендвичи, од една проба на пица или еден сендвич, автоматски станува попаметен, запамтете го ова и проверете го на лице место. Вториот спонзор што ќе го најавам, нели, за вечерова е бутик Forever 19, прекрасна гардероба, ова е дел од машката колекција, ова сега што го гледате на мене, ова као блуза джемпер. Инаку имате феноменални овие женски колекции, ќе можете да ги видите сликите исто на Кајронот и можам да ви кажам еден куриозитет, која мома влегла во Forever 19 бутикот, што е на Млечен, у Капиштец, како му доаѓа тоа, тафталиџа поправо. Ако е немажена, а се облече од тој бутик, одма наоѓа маш. Абе одма, или нешто разведена, па онака не може да пронеде нољу. Абе одма се облече колекција, еве ги гледате колекциите, ќе ги видите. Абе топ, нешто невидено и е многу ефтино и се надевам понатака и не од следната емисија ќе делиме и ваучери за гледачите кои што ќе имаат попуст. Вили ти исто ќе добиеш ваучер, тоест сега нема да го добиеш, но кога ќе отидеш у бутикот имаш попустот, ќе ти го каже нели тамо што ќе ги добиеш за гардеробата, што ќе си ја нарачаш, така да знаеш тоа. И значи одиме сега да го најавам гостинот, бидејќи јас веќе му го спомнав името, мојот вечерашен гостин е Вили, наречен Гајда, презиме Михајловски, осуден за тероризам, лежи затвор во Прилеп за тероризам, веќе 7 година, му остана уште 7. Вили, добре дојде во емисијата подкаст преку Тасевски, добро те најдов. Добро ве најдов, ви благодарам на прекрасната најава и на поканата во ова ваша емисија, вашиот подкаст, и ги поздравам сите гледачи на вашата емисија. Благодарам. Вили, имате прекрасно име, значи се доаѓа преку да, тебе ти изгледа многу преку Тасевски дојде, но така. Зато да. Вечер е муабет име. Вили, сега ја вака да земам да те претресам, да ти направам претрес. Освен цигари, запалка, паричник, ќе најдам и бомба? Не. Нема бомба да најдам? Нема бомба. Нема. Тешко, а? Инструменти има. Да ти кажам и беше, само инструменти, гајда, затоа ти вика, ти свириш на дувачки инструменти, гајда. На македонските традиционални инструменти. А кажи ми, кога одиш да свириш, пример, кога си свирал гајда на свадби, носиш експлозив у гајдава нешто, таква работа или? Па може тоа кацарска да мислат и Вилма дека носам експлозив со да, дека си носил експлозив. Па да ти кажам, шубе ми беше малце, јас сум на 3 хелекси, 5 диазепами, која разбрав дека која веќе дознав дека доаѓаш у емисија, викам да со терорист до сега никогаш не сум седел у емисија, викам да не одлета ова све у ваздух, па после да биде кој ќе преживее, ќе раскажува. Кажи ми, како се носиш сиве овие години и дали воопшто луѓето те доживуваат според она како што си осуден, нели, како осуден за тероризам, така е пресудата. Така гласи, да. Пресудата така гласи, обвинети сме и осудени по членот 313 од Казена Република Македонија. И
тој членот гласи терористичко загрозување на уставниот поредок. Кажи ми како е можно да бидете осудени за терористичко загрозување кога немало употреба на оружје, колку што можевме да видиме, немало жртви, немало ова. Па во текот на емисијата ќе кажеме се како се одвиваше судењето. Да, редоследно. Значи како се одвиваше, како Кацарска примаше по телефон наредби како да не осудат на кого колку години да му дадат, како Вилма одлучуваше за амнестиите, како ги амнестираше лица со оружје, нас не оставија демек, ме носиме оружје никаде нема, судат луѓе за темно сив предмет, за нешто што не постои. И нас не судат по 15 години, 18, 14 години. А кажи ми ти предходно, пред да се случи 27 април, беше познат во криминалниот свет или само во музичко-свадбарскиот свет? Само во музичко-свадбарскиот свет. И дојде ситуација, една кавкајанска ситуација, така да кажам, да поминеш низ огромна Голгота. Кажи ми, како се случи тоа прв пат, кога ти тропна специјалци на врата, што всушност се случи? Дали имаше ти некои дојави, најави дека можеби ќе бидеш, или тоа дојде како гром од ведро небо? Па, како гром од ведро небо дојде. Тоа се трауми и големи трауми се за семејството. Значи, мене ми е најкриво за семејството што ги направија такви трауми. Сепак во 4:30 сабале да ти влетаа специјалци дома на стара жена, на 80 годишна неподвижна жена, баба ми. И влета у станот, ја бев моментално во куќата кај татко ми. И додоа специјалци, ме собра во 4:30 сабале. А ти се водеше на адреса кај баба ти, така? Кај баба ми во станот. И дојде, имаме налог, за да те приведеме. Ми покажа налогот беше за другата адреса. И не влегува вонатре, значи не употребија сила, не можам да кажам дека употребија сила, немаше употребување на сила. Но надвор кога излегов пред вратата, тогаш ме ставија лисици и ме одведов во полициска станица во Куманово. Околу таму видов многу луѓе, гужва нешто тероризам, и не со Скопје. И туку Скопје ни одредија притворни одредија. И тогаш влегуваш во притвор, фактички. Влегувам во притвор. И остануваш во притвор во наредните 2 години. 22 месеци поточно. Во шутка, во затвор. Во шутка Д2. Условите во шутка беа под секој човечен минимум. Притвор е лоша работа, значи тоа е психички треба пред се да бидеш многу јак за да издржиш таква работа. Зашто натре имаш кревет овде, како ова сопче овде немало. Кревет, еден чучавец и една чешма имаш и едно мало масиче вако. Тоа е све во 7-6 квадрата? Толку, или поголема, да? Толку нека има и има светло, не се палеше однатре, значи нема струја. Ти палат пример до одредено време до 9 саат навечер, од 9 ти гаса светло, остануваш без светло натре и тоа е. Колку луѓе бевте внатре во келијата? Сме имале периоди кога се биле и 5-6 луѓе. 6 луѓе во 6 квадрата? Во 6 квадрата. Кревет ти кажувам само и веце, значи тоа е... И чучавецот е тука? И тука се. Заграден со обична мушама, со цигли? Со цигли, тоа не скроз догоре, значи не е заградено скроз вецето. Значи ликот ти се гледа додека... Се гледа, да. Поминуваш некои процеси на овакво чистење. Кажи ми, како ги преживеа психички тие првиот месец од притворот? Не знаеш зошто си тука, не знаеш како ќе заврши тоа, имаше ли некаква надеж дека тоа е само некој лош сон што ќе помине многу брзо? На почеток бев збунет, не знаев кај се наоѓам, сепак никогаш немам такво, само по филмови што сум гледал како е притвор што е. И бев малку збунет, но со тек на време сватив дека ја треба усвари тука да поминам подолг период. Тогаш што се случи? Во главата кај тебе, мислам? Ништо, барав некоја занимација со која ќе ми помине денот. И најдов читање книги, правење склекови, вежбање, значи сабале навечер, нешто ќе најдеш некоја работа, таму ти се јавува креативноста, многу ти проработува, значи. Во притворот, значи, од ништо можеш да направиш нешто, од секогаш. Например?
Например, еве од лажица правиш нож. Нож? Да. За да сечеш, збориме, лепсово место. Ова одма ми дојде Шубе, пошто ова за тероризам, освен го рече лажичен нож, викам леле, човеков, кај го седнав сега тука. Прво месец дена на зид надвор на шетње излегуваш по 40 минути, 45 минути кога како. Тоа еднаш дневно. Еднаш дневно и цело време на зид остриш вака за да се направи како нож да можеш да пресечеш нешто за јадење што ќе ти пратат. И тоа веројатно го криете, не сме да дојде во... Секако дека го криеме. Значи имавте редовни претреси, сакаш да кажеш. Па у недела, значи понеделник, вторник ќе дојдат, среда, ајде не ќе те промашат, четврток, петок пак доаѓаат на претреси. И тоа е еден вид на психолошка тортура, така е замислен, претпоставувам Тоа е претресот. Така. живување со нас, значи. Како изгледа тоа, например? Претресот изгледа, влегуваат со фантомки. Особати влегуваат, Со фантомки? Да. Тоа со затворска полиција. Да, добро, Ги јасно. познаваме по Добро, гласот, по гласот, по по, очи, да, по очи, значи, да, не е битно. да ги познаеш и влегуваат толку идиотски, пример од 2 ноќеска и почнуваат со викање на Што галамата викаат, фаќа. например, што викаат? Станове претрес, вака, така. Како? Станове претрес. Претрес, да. И почнуваат да фрлаат лишта, прво ти ги вадат од кеси, зашто таму кеси ги чуваше лишта и мора под креве да ги наместиш. Нема надкасни, нема такви Нема, работи. нема. И ти ги расфрлаат, газат по нив, постелнина ти фрлаат тука на земја, газат по неа. И доколку немаш ти ја наместиш истата. Ако имаш друга, ти ја смениш, па ќе пратиш дома за перење. Тоа за перење праќаш дома. Дома праќаш еднашка неделно, имаше посета и ќе пратиш дома. Кеса ќе ти донесат на друга кеса наваму и така. Сум чул дека храната во притворот во Шутка е како во хотел Хилтон. Дали е тоа точно? Па ни кучињата не ја јадаш, што повеќе да збориме. Значи ни кучињата од Хилтон не ја јадат или и нашиве кучиња не би ја И јадат? нашиве не ја јадат. Например, како изгледаше менито, еве, доручек, ручек, вечера, не знам дали добивавте. Едно јајце, супа секогаш имаше за вечера. Супа, вода само. Значи, Само тоа е- вода. Да. А внатре нешто фиде, нешто Ништо. морковче, Трошка. трошка. Тие првите соби што ќе фатат некоја фиденца, така. Ние што сме на последните соби што Чекај сега, за доручек што имавте? Зденка една ќе ти дадат. Со што, со леп? Со леп, Со парче леп? да, Толку? толку. Нема Толку е. нешто... Петок имаше, тоа морам да го пофалам, гравот е најубаво јадење што го прават таму. Значи, ете, видиш нешто од Хилтон Само, преземале, граф. Граф. Чорбес граф со... Чорбес граф. Али како да е, вкусот на гравот е убав. Аха. Да. А вака, што помии така имаше, така да кажам, што Орес. не можевте да ги јадете? Орис кој треба да се вари пример 15 минути, варене може 2 сати, е варен го заборавиле таму, кој знаеш, и тоа кој ќе го донесат не се Каша. јаде. Каша. Сукријаш ли, не знаеш што е? Да не знаеш што е. Да не А знаеш. вечера, например? Вечера супа, секогаш имало супа. Само супа. Само супа. Сега не знам. Вие сте мажи од по 90-100 кила тама, мислам, како супа с денка, едно парче леп. Тоа значи дека вашите ви носеа храна, дозволуваа да ви носат? Значи нека се живи и здрави нашите, значи. Нашите се секоја недела, значи носат јадење, пример за една недела да имам совместни работи, таму не можеш да готвиш, нема струја, немаш такви околности да готвиш. И заради тоа само совместни работи јадевме таму. И нашите ни праќаа редовно храна, не можеме да се пожалиме за тоа. Сепак ги благодарам за тоа. Ако Кажи не ми- се грижат нашите за нас, кој ќе се грижи за нас? Сигурно изгледа- политичарите нема. Вили, како изгледаат тие средби? Извини се, вака може тоа емотивно те враќав, затоа што ти се уште си во рамките на траумата, затоа што се уште си затворени. Како изгледаат тие посети од твоите татко ти која доаѓаше во посета во притворот Шутка, тие први посети, тие... Првите посети тешки беа искрено. Значи се гледаш преку стакло, се гледаш со две дупчиња вака има на стакло и он седи од друга страна на клупа, јас седам од оваа страна и после не уведува телефони преку телефон. Тој седи на слушалка од друга страна, да не слушаат као демек што збориме. И тој седи од друга страна на слушалка за телефон, јас седам од оваа страна и така правиме муабет. Ќе не пуштат по зависи кога како, некогаш сум имал период за 3 минути да ми кажат заврши посета. Тогаш дојдеме до вербален
конфликт со тој еден командир, не го знам како се викаше. А реално колку требаше да имате дозволена посета? 45 минути до сат време. А тој после 3 минути Ми вика заврши посета, последен ме ставиле на список за посета и влегувам у 3:30, тој у 3:35 ми вика заврши посета. Како, зашто доаѓаш од Куманово? и Татко ми тука, ништо тука, дојдоме до мало недоразбирање со командирот и ме врати у ќелија. Таму после имаше заради тоа некој претрес само може, Брифинг. друго не може ништо да ти направат Аха. таму. Претрес, доаѓаат и ти прават претрес, да ме ќе најдат телефон, ќе најдеме ова, ќе најдеме оно. Не знаат ни они што барат. Само да ти направат. Па добро, некогаш и ние ги викаме, оди претрес направи да барам да имаме работа, да чистиме нешто, да нешто да се работи. Така го поминуваш времето таму. Значи мора Вили- да најдеш нешто. Вили, како беше ситуацијата, затоа што ти, ќе се вратиме на тоа подоцна малце, каква беше ситуацијата со твоите цимери, со другите по другите кели, пукаа психички, имаше случаи на насилство, на себе повредување, на Такви работи има многу, тоа се гледа, тоа е секојдневно веќе секојдневно. по затвори, по притвори, значи и Дризово да не зборуваме, значи што е таму е катастрофа. У пичку матер, што би кажал Тони. Слободно да кажеш тоа. А кажи ми во шутка, имаше некој што знам медицинско лице кое што у такви ситуации може да помогне или дали не знам психолог. Психолог ќе доеш у месецот, у недела да кажеме еднашка, И? кој сака да разговара со него, разговара. Не е психолог тоа, значи едноставно неќем да го именувам, него доаѓа, кажи ми што да ти пишам терапија, не доаѓа тоа да, Значи да не е разговара. муабет да разговара со тебе. Немаш муабети со него. И сега немам еве во затворот поради таа причина сум пуштен надвор, зашто во затворот еднаш ко месец или два пати месец иде психијатар. Мене ми е потребен, значи после излежани 7 години, 8 почнува за некои 20 дена, 8 година почнува, мене ми е потребно секој ден да разговарам со луѓе од надвор. О надворешен свет, ипак сепак е тоа таму затворен тип на затвори, како и да кажеш, значи влијае на психичка состојба на секој човек. Кажи ми, ќе скокна малце, значи 2 години помина во притворот во Шутка, после тоа си префрлен на издржување на казната во затворот во Прилеп. Во Идризово. Во Идризова, па 20 дена, па во Штип бев. во Штип. Имав една ситуација таму, незгодно исто со директорот. Сега можете помислат некој дека јас сум проблематичен, но сепак таму директорот беше Господар на сите животи, така да кажем. така се понаш, као Заев за мене е Господ. Со тој муабет ме примаше кај него. Дека Заев за него е Господ. Така да. И ти му беше веројатно првата мета. Па што се ја имам друг Господ, значи ја верувам во еден Господ, тој е мој Господ, значи Севишниот Бог наш. А Заев, ако е за него Господ, ја му кажав, за мене не е. погрешен Бог се крстиш, Да. така ли му рече? Тој вика, ќе те префрлам, не очекувам дома да ме пушти. Ќе ме префрли у затвор, ќе ме однесе кај ќе ме носи. Да. Дома нема да ме пушти, Прилеп ме однесува. Кажи ми, јас знам дека ти многу машки ги поднесуваш овие страдања, веве 7 година си во затвор. Секој не би го издржал тоа. Кажи ми, кога прв пат ги осети, почувствува потреба од кога прв пат почувствува психички проблеми, тој синдром посттрауматски, така да го наречам? И како се манифестираше тоа? Тоа се дешава, значи, примитивно, после 4,5 години. Почна некако на психа да ме мава затворот. Во исчекување, значи, кога исчекуваш, човекот е најако суштество на светот. Тоа е докажано дека човекот е најако суштество. Но после 4,5 години, знаеш, мислиш дека еве викенд ќе дојде уште година и пол, имам поминале 4,5 години, уште година и пол до викенд, година имам, викам до викенд. И ги броиш деновите до викенд да излезеш. Првиот викенд го добиеш после 6 години од служена казна. Така. Првиот викенд. Точно. И ти живееш само за тој момент кога ќе го добиеш првиот отпуст. Првиот отпуст 3 дена.
3 дена. 3 дена надвор и дојде тој ден излегов. Сега сум моментално на прекин. Имам излежано пола казна, значи 7 години ги имам излежано. За 20 дена, 7 години точно. И ко би служил регуларно овај казната, тебе ти остануваат уште 7, она што е дадено од судот, така да кажам. Така, од судот што е дадено од основниот суд 1, од Кацарска. Аха. Ќе се вратам сега малце на она време на кога ве судеа. Бевте ли свесни дека одредени центри на моќ може би притискаа дека вие мора да бидете жртвените јагниња, дека едноставно кога прв пат почувствува дека сте буквално ставени на милост и немилост, тоест како глинени гулаби за отстрел? Таму моментот си ти свесен за целата ситуација што се дешава во државата, како да слушаш вести и уште кога ги пресудија првите кои беа осудени, кои ден денеска се осудени и лежат затвор за обид за убиство за Зиедин села, ги пресудија по 10 години, по 13 години, за тероризам беше од 10 до доживотно. Значи, максимум може да ти дадат казна колку сакат. И кога ги дадува на нив максимум, тој обид за убиство од 5 до 15, те ги дават по 13 и по 13. И тогаш ми беше јасно дека нас ќе не одерат што се вика живија. И почнеме посудења, да одиме да не носат, и тоа се гледаше дека на брзинка се прави само за промена на уставот. Сето бешеисценирано од предвреме. Значи, предвреме се знаело целото сценарио. Значи, еве да почнеме вака, нели, почнуват со видеозаписи, таму во судница мора да ти кажат точно во колку саат си влегол во собрание, кај си се нашол на тоа место, у толку саат си се да кажуваат. И сега ние влегуваме собрание у 18:56 минути влегуваме. Ние во прес-сала, која прес-сала, тоа те лавиринто собрание не можеш да ја најдеш сам, значи мора некој што знае да те упати натаму. Сето било тоа сценарио, ја понесено од атмосферата, толпа народ кој ќе те понесе, ти не размислуваш. Чекај вака да расчистиме нешто. Земи си од пицава од Портофино, стварно сакам да ја пробаш дуре топла. Па ти збори си слободно. Бидејќи не сум женат, за тоа викам. Тоа е за од ова попаметен се стане у бутикот кој ќе се облечеш, тогаш одма се оженуваш. Ку Forever 19. Јади си слободно. Кажи ми, ти како се најде во собранието на 27 април? Па самоиницијативно отидов, но тој револт во мене што се створи тогаш беше се пеењето на албанската химна. Не може во нашето собрание да се пее туѓа химна на туѓа држава. Мислам дека е спротивно на сите закони. И тоа ми спровоцира за да трнам јас од Куманово за Скопје. Тоа ги повреди, така да кажам, твоите национални чувства, патриотски. Така. И ти се собираш од другари сам како? Јас со уште еден другар. Да. Одиме ли у Скопје, одиме. И отидовме у Скопје. И протест, како протест, секој ден ние сме протестирали 70 дена предходно имаме протестирано. Немаме фрлено пикавец, немам фрлено на улица. Значи барам кај да го изгасам пикавец, не сум направил никаков прекршок на улица. И таму отидовме, народот ја проби оградата и се најде на вратата пред собранието. Шо и ја таму се најдов. И вратата, тенашка се отвара вратата. Однатре. Однатре, значи некој однатре ги отвори вратите. Сите знаеме кој, Крсто Муколски, Сашо Василевски ги отворија. Предавниците кои се. На големите предавници. И тие отворија вратата. И сега влегува народот. Јас сигурно нема да трнам против народот. Влеговме онатре, ние бевме, значи цели 25 минути пеевме, едно име имаме, химната ја пеевме у пленарна сала. Тука немаше пратеници ниту од СДСМ, ниту од ДУИ, немаше ниту од овие, како се вика на Зиедин села. Алијанс. Да. Немаше пратеници тука. Ние седиме 25 минути. И сега на судењето, тоа ми беше муабет, значи гледаме снимки и пратиме со време, нели мора да запазиш кое време кај си се наоѓал.
сепак те судат за сериозно дело. Ти има 25 минути да се евакуираат преку тие влезови, имаат влезови, има, тие, значи, многу влезови има. Што ја влегов на еден влез, излегов на сасем 10 влез, не бев свесен од кај излегов. Значи, Да, едноставно во таа толпа, во тие ходници, таму едноставно секој бил загубил чувство за ориентација. Да. И чека 25 минути ги местат камерите на кај вратата, како да знаат дека ќе се качиме. Тој Заев, тоа копилето Муртинско. Заев, Дамчевски, Максим Димитриевски, Оливер Спасовски, сите ги местат камери на кај вратата ги местат. И ние се качуваме горе, некако се најдоме, значи одам по народот, оди натаму, ја одам натаму, гледам пред мене дека тие се Заев и компанија предавниците горе. И одиме, ние стоиме пред врата на пресалата, значи ние не влегуваме во пресала онма. Значи тоа го има на докази, значи тоа можам да го докажам со, ќе ги потражиме судските записи кои се и ќе докажеме дека е така било. И во еден момент директорот на БЈБ што беше ставен на Оливер ли му е обезбедување, не знам на кој му е обезбедување, извади пиштол. Сашо Тасевски. Ето. Мој имењак и така му. имењак и презиме. Да. И тој извади пиштол, но тој не пукаше. Значи, јавноста мисли дека тој пукал бидејќи го има на слика со пиштол, но тој не пукаше. И Заев му дал наредба на тој Ацо Крстевски. Мислам дека беше Ацо Крстевски. Не ми текнува точно на име и презиме, ама мислам дека е Ацо Крстевски. Му дал наредба да пука. Сега ти у толпа народ, значи загреан народ, значи сите бевме свесни дека се врши национално предавство, дека се врши. Да пукаш во толпа народ, тоа е рамно на самоубиство. Пукаше нагоре 2 куршуми пукаше, значи, но тоа е тој што да. тоа е иницијално каписло што влеговме унатре. И сега можеш да убиеш 10 луѓе, 15, колку куршуми имаш у тој пиштол, така? 10-15 луѓе. После тоа, кај ќе одат, значи, не можеш ти да пукаш у толпа народ. Така е. Сепак народот е тој што дава и народот е тој што зима. Не може да иде против волја на народот. Тоа на сите да ги биде јасно. На сите политичари. Значи народот е тој што дава, народот е тој што зема. И тие се тука да му служат на народот. И на народот, за тоа се изберени, точно. За тоа се изберени. И имаше во твоето обвинение, ти си фактички обвинет за поттикнување на толпа и за дека наводно предводење на толпа и за наводно дека ти си го удирал Зијадин Села во парламентот кога беше нападнат. Така, но доказ за тоа не се појави, така? Не се појави. Јас барав, бидејќи нели ме обвинува дека го тепам демек Зијадин Села. Претходно имаше група судена нели за Зијадин Села за обид за убиство. Да. Зошто не ме стави ако има доказ таму у таа група? Зошто ме ставија тероризам на мене? Како го докажа тоа дека ти си ја предводел? Тоа значи дека ти си предводел толпа, дека ти си ги поттикнал луѓето на насилство, дека отворено си ги поканувал на насилство, на напад, на агресија. Имаше ли такви докази негдека, дека ти ги повикуваш? Имам гестикулации кои покажува, викам вака, но тоа беше во смисло за да пијат погласно. Значи ти имаш гестикулација од овој тип? Да. Ајде луѓе, пејте, сваќаш, пеевме песну натре, химната. И они ова го интерпретираат како доказ дека ти ги повикувам луѓето. А ова може да значи се. Јас и кажав тогаш и на Кацарска, да знаев дека ќе соберам толку народ, ја немаше да свирам по свадби, ја ќе бев пратеник. Да. Немаше да свирам по свадби. Тоа е така, значи така доаѓа. И голема неправда се случи оваа држава, значи во изминативе 7 години колку владеа СД, значи големи неправди нанесува на македонскиот народ, што во историја такви неправди нема. Кажи ми, Вили, што мислиш ти, кој ве намести вас? Оти ова е, по се изгледа понешто го знаеме од медиуми, понешто еве ти го кажеш тука, изгледа дека вие сте баш наместени жртвени јагниња кои што треба да понесат вина за одредена работа и за тоа да фактички да страдаат први,
да страдаат во името на цел еден народ. Има тука некоја Исусова символика, не знам како да кажам, Христосова символика, еве ако сакаш. Така подобро. По моје Што мислење, мислите вие вака кога сте... по моје мислење, ја мислам дека тука се вмешани тие подземни служби, што се удба, иако викаме дека не постои удба веќе од Тито, но Не, тоа си постои, тоа нема... сепак мислам дека постојат такви Може служби. не е удба, сега таа удба што била или незините потомци сега Се може менуваат работат за имена. други тајни служби, не е тоа спорно. Да. Но дека постојат, нели си постојат. А зошто мислевте така? Во име на По- кого ве наместија? После разбрав дека усвари тука се служби, вмешани многу служби. Исто притворен беше тоа време на УБК директорот Владимир, како му беше презиме, не знам. Не ми текнува сега како Добро. му беше презиме, тој беше притворен. И сигурно тие имат структури, значи тие работат такви прљави игри. Но тие морале да добијат наредба од негде. П- Во нечие име Кој е- тоа да го спроведат. По хиерархијата кој е на највисоко, не знам, не можам да кажам точно кој е, но сето тоа, значи, видовме преку кој се одигра. Прво Стефан и Михаил Младеновски, кои се вработени тамо во УБК, тогашно УБК, сега АНБ, мислам дека е. И Стефан и Михаил Младеновски, кои беа амнестирани. Тие отворија Пандорината кутија. Александар Василевски Нинджа се надоврза на нивниот муабет. И сето така од тоа дојде до заклучок дека сме наместени од тие служби. Аха. Зашто бидејќи имал и тој значка, имал дека е во таа служба возило со ротациони напред имал и тој е бил у таа служба. А постои ли некакви индици или ваша интуиција дека можеби и тие служби работеле по нечија сугестија, еве да кажеме? Дали е можно, што знам, еве, чисто разговарам, интуираме дека можеби тука странски држави, странски служби се... Има странско влијание, значи, тука у тој случај. Сепак на судење, значи, јас сум сведок, кај доаѓаше, нема да именувам амбасади, но човек од амбасадор кој е во Македонија, доаѓаше и ги зимаше Крсто Муковски, Сашо Василевски и Љубен Арнаудов. Тројцата предавници тие што излегува, ги зима, ги носеа по 3 сати некаде на страна, со црни джипови. Значи, јас сум сведок, со мои очи сум видел. Тој ќе го потврдам, секаде ќе го потврдам. И Кацарска дава пауза еден час, тие се враќаат после 3 часа. Од каде ги зима? Од каде Од ги судница. зима? Од судница. Од судница. И ги носат негде и ги враќаат И ги после враќаат 3 сати. после 3 сати. И као имаше реакција на Кацарска, демек ќе ве казнам, само и кажа, казнете ги тие што не зема, толку штама. Тоа беше судијата, таков судија имаме ние. Значи што работеше по наредба, нечија наредба. Сум чул дека и оние кои што беа во обвинителството, одредени луѓе кои што ги приготвува обвиненијата против вас, после тоа напредува со крупни чекори во службата, во судството. Има и такви примери или се лажам? Па има и пример Кацарска не осуди за да биде председател на Уставен суд. Тоа и беше обеќано. Вилма Русковска се има нафатено за тероризам да не види вака. Значи, ја немам ништо против да одговарам за тоа што сум влегол во собрание. Значи, тоа е кривично дело. Апсолутно се согласувам со тоа. Не поддржувам насилство. Сето тоа, но не можеш ти да ставиш член терористичко загрозување на уставниот поредок. Ја не сум имал со мене ни клуч од дома не сум носил, значи ништо метал се не немала, сум камали... носил. И тероризам, каков тероризам сум сторил ја онатре, немаше никаков тероризам онатре. Што влегле некои од служби да влегле, облепиле на некоја плинска боца со петарди, не ја покажува снимка кој ги има поставено тие плински боци, имало демек плински боци со петарди онатре внесено, некој. НН лице. Кој што никогаш не е утврдено Никогаш кој, значи не е може било кој да влезе и да остави. Да остави. И ние сме го сториле И тероризм. после тоа да ви се
накалем и на вас на некој начин. Па и тоа се Тоа направи. и се направи, да. Тоа и се направи. Вилма си беше предана, претходно и обеќа и дадоа тие Стефан и Михаил Младеновски. Ја како што имам разберано во притвор, бидејќи тие беа 2 месеци во притвор и вака што сме правеле преку прозор муабет, бидејќи на шетње правиш преку прозор муабет. Тие се внуци на тој обвинител, како се викаше, Коле Штерјов. Тие биле внуци и тие се имат испазарено што да кажат, како да кажат, да заглават други луѓе, значи не заглави, ама Господ е голем, гледа се. Значи тоа треба да знаат сите. Не испозаглавија нас, тие се излекува. Захарија Симовски исто, да не го заборавиме. Ти понудија тебе нагодба, спогодба? Имаше понуда од обвинителство, значи као каже вака ќе биде полесно за тебе, ќе имаш улеснителни околности. Не можам да кажам нешто што не е било. Значи нешто што не е било, Што бара да кажеш? дека Игор Јук носел пиштол. Едниот од осудените што се. Едниот од осудените. Со кого што лежиш во затвор. Во затвор лежиме да во прилеп. Да. Не можам да кажам кога не сме трнали ниту заедно, ниту имал, да, ме има на снимки, тука се движам околу него сум, но не е имало никакво оружје. Зошто не е требало оружје? 70 дена сме ние биле на тие протести. Не сме биле еден ден или една недела, 70 дена. 68. Фактички сте осудени за тероризам, а ниту еден испукан куршум нема, а не нешто. Од наша страна немаше, но имаше од да. Знам, страна добро, на да. обезбедување на Заев. Кажи ми, ќе заврши оваа Голгота, Да, Боже. еден ден ќе мора да заврши. Кажи ми, како го доживеавте, се, ова е лично прашање на тебе, ти го поставам, не знам колку имаш контакт со иако сте уз затвор со Горан Ѓошевски, со Ќосето, со Игор Јук, не знам колку комуницирате таму, затоа што не сте во иста келија. Но кажи ми, како го доживеавте ова неодамнешно помилување на одредени, ајде да ги наречам, бандити од подземјето, едниот подоцна беше уапсен веќе следниот ден, дали па направил некое дело и притисокот на јавноста беше огромен, зашто тоа се дозволи така, дали имаше тука некој пазар. Како го доживеавте вие тоа да приоритет добијат такви луѓе, а имавте ветување, ако добро се сеќавам, исправиме ако грешам, од председателката дека ќе бидете сериозно, ќе бидат разгледани вашите страдања, вашите голготи што ги поминавте и дека треба да добиете помилување. И шанса за фер И судење. шанса за фер и шанса за фер судење. Како ги доживеавте вие овие ова што се случи неодамно? Гневно, гнев осеќаме. Значи, македонскиот народ, значи, гласаше за слобода наша. Бидејќи на секој митинг бевме спомнувани и цела кампања се Значи, истераше. политички бевте искористени вашето страдање во политичка кампања. Добро. Да. Имавте вие тогаш средби директни или ваши представници од фамилијата или ова со, еве конкретно со председателката, дали беше разговарано? Има идено Јане, но не знам што има разговарано. Кој? Јане Ченто. Јане Ченто, Имаше добро. и слика, мислам дека... Да, се сеќавам, добро, да Некоја ме слика потсети, имаше да. излезено, не знам што е зборувано. Но Како знам не дека... знаеш што е зборувано? Па не знам, не сум запознаен, тој е во Штип во затвор. Тоа е во Штип. Се слушаме еднашка месечно, да кажеме. Па добро, не го праша што... По телефон не можеш таква не работа, можеш. не се зборува да, искрено. добро, окей. Не се зборува таква Добро, работа преку по телефон. посредник курир. Еве сега јавно барам нека примејат ќе најдеме ние посредници кои наши ќе пуштиме. Или нашиот правен тим ќе го пуштиме да разговараат, да најдеме решение за нашиот случај. Бидејќи веќе стварно не се лежи, сепак 7 години не се малку време. 7 години се исто како дете да се роди и да појде во училиштето толку време. Една недела не е малку, а камоли 7 години. И една минута не е Една малку. минута не е малку. Таму не се седи, не постои цена која може да ти ја плати слободата, значи. Кажи ми, еве, бидејќи чепна, пак ќе се навратиме на ова.
За нашите гледачи, опиши како изгледа еден ден во Прилепскиот затвор, од сабајле до вечер. Се будите во толку саат, што правите после? Кога слободни активности, ручек, работа, дали нешто работите? Слободно, значи, сабајле стануваме во 7, имаме проверки имаме по 4 дневно имаме, 7. 4 дневно. Да, во 1 имаме за ручек. Додека сте на ручек? Проверка, пред ручек, значи пред се ручек, строиме значи, во тука строј. сте присутни. Да, во строј се строиме. И после тоа одиш на ручек, вечер у 7 пак имаш проверка и 10 саат навечер за спиење пак имаш проверка. Во меѓувреме како поминува денот? Во меѓувреме ти си најдеш занимација, ја пример сакам таму си вежбам, си имам одреден термин кој е мој термин и си вежбам од пример од 11 до 12. Од 12 до 1 ќе правам ручек. Од 4 до 5 ќе читам. Правиш ручек во келијата? Телевизиска сала има. Телевизиска сала со некој веројатно куински елементи има некој таму. 2 шпорет има мали. Добро. Од тие мали печки и тука правиш јадење. Кој сака да готви, може да се готви. Си носиш од дома јадење, значи сам. Во тој период е отворена келијата или У затворот е отворена келија. отворена келијата? Во Штип беше затворена келија, но во Прилеп не е. Зависи сепак во кој оделение си имаш приемно, имаш затворено оделение, имаш изолација. Не се плашите ако е таква ситуација, да кажеме ти правиш ручек, отворена е келијата во тоа време, значи можеш да се вратиш во неа, па да излезеш тука да прошеташ до телевизиска салова, не ти било шубе дека можете така некој да ти подметне нешто, па во следната проверка да се најде тоа. Има такви игри, многу има во Штип ги прават повеќе такви игри, но сепак и ти треба да знаеш дека нешто ако не е твое, не го пипај со твој раце, тражи утре отисци, да, ти се бараш на суд, не сум го пипнал, не е моето тоа. Да. И сепак мора така да реагираш, И после имате попладневен одмор, тоа слободни активности, тоа кој сака спие, тоа имате... Да вежба, кој сака може... Да, имате сала некоја, теретана. Да, теретана, мини теретана нешто. Теретана, добро. И после тоа што следува, еве, поминуваат тие време за одмор, слободни активности, како и да го наречем. Во затвор гледаш телевизија. Значи, у телевизиската сала сте. Да, телевизија гледаш и во соба имаш телевизија, значи не е проблем да си донесеш, само ако си донесеш. Значи, ти имаш, те следува во затворот тебе кревет, метален и душек те следува. Друго, што си донесеш, тоа ќе имаш. Тоа ќе имаш. Тој што нема да донесе, има и така луѓе што немат. И кога е по вечер и она што се викаше во војска, она и гасење светла, спиење. Тоа во притворот го има, во затворот нема, ти си палиш, ти си гасиш однатре. Значи кога сакаш можеш да си станеш да јадеш, да. Со тоа што будењето е секогаш во 7 саат. Мора на проверка, мора да излезеш на проверка. Па после што правиш? После што сакаш прави. Кажи ми, никој не те гледа, не се замара со тебе едноставно. А во затворот се во Прилеп со колку луѓе си во? Во келија сме 5 луѓе сме. Тоа се осуденици за? Осуденици за кражби, за кражби, за дрога, за нешто така. Да. И ти си едини терорист меѓу тие. Да. И други има и Игор Нелитјосе што се Да, добро. Меѓу тие зборев во твојата соба, ти си единствениот терорист. Така. И ти си тамо во водата. Ти се плашал дека си ти терорист? Или не. Не се шал, да. Нема така, значи се окей, значи со сите има разбирање. Кажи ми, со муабет може се да се. Кажи ми мотивацијски вака за нашите гледачи. Освен дисциплината, рутината што си ја наметна. За да преживееш. Според тебе, која беше главната мантра, мисла што си ја повторуваше за да останеш нормален, за да останеш здрав цело ова време? Имаш ли поставено, која ти беше главната цел за да ги издржиш овие работи? Ова секој не може да го издржи. Дека еден ден ќе излезам и пак ќе бидам со моето семејство. Тоа ми беше мотивација. Некаде, не знам каде, имам прочитано луѓе, дури не ми текна каде, луѓе кои луѓе, например, го преживеале дури еден Аушвиц, еден Матхаузен, тие логорите на смртта. Некаде имам прочитано дека оние кои што ги преживеале, кои што среќата била со нив цело време, така да кажам, биле оние кои што
вака размислувале како и ти, што цврсто верувале дека еден ден ќе излезат живи од тамо и ќе имаат и свое семејство и ќе имаат друг живот и ќе со тек на време ќе ги залечат травмите. Затоа не случајно ти го поставив ова прашање. И веројатно еве тоа ми се покажа за точно. Некој Правдата може би е спора, но еден ден сигурно ќе допре, ќе досегне. Да. Една, така да наречам, држава, еден систем кој беше воден од една квислиншка власт, ти одзема веќе 7 години од твојот живот, кој што беше, така да кажам, кој што беше на некој начин обоен со музика, со музички настапи, со убави доживувања, со весели луѓе. Тој систем предводен од такви квислинзи ти зема 7 години од животот и ќе ти земе можеби уште 7. Јас се надевам дека тие 7 нема да бидат 7, дека се прашања на месеци. Дај Боже Кога да ќе се бидете среди. пуштени, ќе се навратам на тоа. Дали сега, Вили, ти си гневен, дали и по отслужувањето на казната, затоа што велиш дека си неправедно осуден, целосно, на тешка робија, дали понатака ќе ангажираш адвокатски тим и ќе ја бараш правдата и сите тие работи што ти се направени во тој монтиран политички процес, ќе го наречеме, дали ќе бараш правдата и понатака за тебе, дека сепак да си го исчистиш името, дека не си ништо од тоа што ти го залепија во обвиненијата? Види вака, пред се, значи, срамота е во 21 век да зборуваме ние за политички затвореници и политички прогон. Значи, тоа го нема ни во Сомалија веќе. Значи, Ако зборуваме за монтирани процеси, во право си да, но политички затвореници, ние сме политички затвореници. да, но, Како да? но вашето обвинение е напишано, е спроведено, операционализирано, да кажеме, од една квислиншка власт, така? Така. Не ме Спроведено свати, може би преку- не ме свати, значи политички затвореници е легитимна работа ако државата се брани од своите предавници. Да кажеме во случајот, колку сега државата треба да ги прогони оние кои што ја понижија, ја клекнаа на колена, ги го клекнаа на колена македонскиот народ и го донесоа пред само понижување или само порекнување или само укинување. Значи политички затворени како синтагма е сосема легитимна работа. Значи ако јас сум македонец, а работам против мојот народ и против мојата држава, нормално дека таа држава, ако има рефлекс за самоодржување и за опстанок, дека треба да ме ако сум предавник, дека треба да ме уапси. Така. Нас предавниците, терористите, ги направија премиери, нас не Тоа ми прогласија беше муабетот. Нас не Тоа ми прогласија беше за муабетот. терористи не прогласија, деме терористички сме загрозили уставниот поредок на Република Македонија. Значи, во своја држава ти... А вие бевте таму, ја пеевте химната и... А тој што ја пееше албанската химна, како го загрози уставниот поредок? Да, тој не го загрози. Тој не според го нив. загрози? Така е. Зошто еве бараме, ги бараме тие записите што се стенограми од 27 април. Еве нека ги извадиме стенограми, ги нема никаде. Ги нема тие стенограми од 27 април. Бараме да ги извадат како доказ да видиме колку пратеници гласале за избор на Талат Џафери. Ако ги преброите. Значи, еве бараме, нека најде државата правен лек или судски вештак. Значи, нема точна бројка официјално колку не може да ги Никогаш најде. немаше, до ден денешен нема тоа у јавност и мислам дека никој не го дава тој ден стенограм од тој ден. И немаше доволно прво гласови. Тоа беше првиот пуч што го направија комуњариве гнасни. Второ, пеење на албанската химна. Мене тоа ме изиритира и заради тоа појдов на кај Скопје на протест. Ке те поправам само малце. Не е проблемот у тоа што се комуњари.
Проблемот е тоа што се предавници. Невидени предавници. Тоа е главниот проблем. Значи, Да. нема поголеми предавници никогаш не е имало. Иако секогаш сме патрали ние како народ, како нација од предавници меѓу нас што имаме, значи овие невидени беа предавници, значи никој не го правеше тоа што го направи овие. Кажи ми, дали, иако преска ми спомна нешто и имате и ваш правен тим и оние кои што ве застапуваат сега и ована, постојат ли некои индиции дека можно е Вили и останатите осудени за 27. април да добијат помилување веќе пред Нова година? Оваа Нова година. Има ли некој за тоа зборува ли? Ја колку што те разбрав, немате информации никакви. Немаме никакви информации, значи во затворот веќе станав и скептик за такви работи. Се зборува, ја од како имам паднато, слушам само амнести, некои помилувања. Уште ве користат како дел од политичкиот наратив, Така. кога сте им потребни за одредени поени. Да се направат поени. И тоа се само муабети, но на документ се уште стои осуден за терористичко загрозување на уставниот поредок и треба да лежи до 2032 година. Еве, под услов да ве помилува председателката сега пред Нова година. И излегувате надвор. Што ќе следи? Еве, ти како Вили, прво што ќе направиш? Не зборам за приватно, не зборам дека ќе прославиш со пријателите, зборам во однос на ова што ти се случи, ова премрежје, што е прво, дали ќе обжалиш, дали ќе бараш ново судење, дали Секако ќе обжалам, значи, и тоа ќе го обжалам дека ние не сме сторили никакво терористичко загрозување на уставниот поредок. Немам ништо против, судиме. Ако сум удрил како што тврдиш, значи на суд дека Тоа е сум друго, удрил, тоа не е тероризам. стави ми насилство, Да, учество, насилство, да. толку, Нарушување на јавен јавен ред ред. и мир. Значи имаш членови кои можеш да ставиш да ме осудиш за тоа. Така, сум сторил кривично дело, да, ќе одговарам. Но ти да ме ставиш тероризам на мене, значи ти немаш елемент за тероризам, немаш поплава, предизвикување на поплава. Целото собрание што беше искршено од полицајците што фрлаа шок бомби у 40 квадрати место, 5 шок бомби унатре да ти фрлат. Кажи ми, твојде, што знам, адвокатски тим или кој да е, што вели во врска со оваа работа? Можно е тоа да се истурка тој план за ново судење и поништување на онаа пресуда монтирана? Па народот за тоа и даде власт на ВМРО ДПМН за да не се овозможи праведно судење. Поголемиот дел од македонскиот народ. Но ВМРО нели како партија може да каже ние не се мешаме, судската власт е независна, нели така? Условно кажано. Колку е реално, прашувам, шо велат адвокативе, колку е реална можноста да бидете, да и се изборите за повторно судење? Тоа ми е прашањето. Не знам колку е реално со 2% доверба у судството, не знам колку е реално, искрено да ти кажам. 2% доверба у судството е ништо. Мислам и судиите многу се корумпирани, поголемиот дел од судиите. И затоа имаме толку ниска доверба во судството. Мора нешто да се смени во правосудниот систем. Значи, тие што се хиерархиски горе, како што се унапредуваат, нели, царска, уставен, таму ја стават председател, нешто. Значи, мора тие да се сменат. Змијата од кај се тепа? Од глава се знае. Од главата и мора да се смени тој систем. Па Мицкоски најави дека може би, па и јас тоа на некој начин го поддржувам, ја знам тоа не мешање на власта во судската власт и така натаму, но како ќе ги смениш тие испреплетени црева, корумпирани, така да кажам, ако не со пресекување како Александар Гордиевиот чвор. Не можеш по поинаков начин, затоа што тие се таму метастазирани. И јас поддржувам дури една таква работа, значи демократија да, но до кој степен? До кој степен, да. Значи, ако е нешто метастазирано и корумпирано до тој начин да има 2% доверба, особено судска власт, нормално дека тука треба да дојде некој си асли, маш, филјан човек кој што со мечот едноставно ќе го пресече таа метастаза, ја не гледам друго. Не знам дали се сложува со мене од... Се сложувам со тебе, точно, значи треба да се смени целиот тој систем, таму за... Еве, прво треба да се почне да го разгледат нашиот случај.
Значи, македонскиот народ сите знаат дека сме ние неправедно затвор. Веќе 7 години, 8 почнува. За 20 дена во 8 година влегуваме затвор. И сите се свесни дека неправедно лежиме. Ни ги уништија животите, ни ги уништија надвор. Не само вас, него тука се уништени и други животи на вашите фамилија, на вашата фамилија. На нашите фамилии сите, јас од моја фамилија немам никој запослено преку партија, затоа зборувам вака искрено, отворено си зборувам. Не зависам од никој, освен моето семејство. Така да можам да застанам само на страна на моето семејство. А другите на здравје. Фала, пробај ти. Пробав многу убава пица. Ни се олади, ама топе, стварно. Да. И мора прво да почнат од 27 да го решат случајот. Збориме за 27 да го опфатат целиот случај тој ден. Значи не може еве кацарска Вилма која беше уште една судика за еден села што ги судеше Славица Андреевска, мислам. Како е можно, значи кажи ми во каде во светот постои за еден кривично правен настан на исти ден, во исто време, 4-5 квалификации да има. Имаш учество во толпа, имаш насилство, имаш обид за убиство, недозволено држање на оружје кое го нема никаде, никаде го нема оружје, и тероризам. 5 квалификации има за еден кривичен правен настан. Каде во светот го имате тоа? Никаде мислам дека го нема. Јас барав. Во Јужна Америка го учат предметот наш како не треба да се суди. Предметот од 27 април? Да, и изучуван на факултет. А некој факултет за право? Право, во Јужна Америка некаде. Сега имаше по интернет, пишуваше. Може да се изгугла да се види. Го изучуваат како не треба да се суди. И ние ќе градиме правна држава. Кога? 30 години вака не мотат. Ти влезе во затвор на твој притвор. Затвор, нормално, све тоа е исто. Влезе на твоја 29 години. 29 години. Само сега што имаш наполнив 29, сега имам 36. 6. Да. Најубавите години тебе ти поминаа по такви стресови, такви трауми. Ќе помини тоа. Да, ми рече... Се враќа, само изгубеното време не може да се врати. Не може тоа да се значи врати. никогаш не Тоа е може. украдено време, тоа е украден... Изгубено си го фрло времето, Да. така за Што чак. се вика една осмина, деветина од животот некој тија зел. Кажи ми, колку има во тебе, така да кажам, позитивна мисла, оптимизам, дека после брзото излегување од затвор, дека многу брзо ќе ги пофатиш конците на животот, ете можеби ќе најдеш сопруга, ќе се влюбиш искрено во некоја, дека ќе дојдат и деца наред. Колку гледаш на тоа со позитивна мисла? Има ли тоа кај тебе? Па име тоа ме одржува, да ти кажам, за тоа живеам, сите живееме да створиме нешто, нели, да оставиме поколенија по нас. И верувам тоа ќе се дојде се во свое време. Сега за сега не можам да размислувам искрено на тоа, бидејќи се уште со документ сум во затвор, а од затвор не можеш врска да имаш или така. Многу е потешко. За мене е тоа една улеснителна околност во затворот, дека немам деца семејство, зашто другите кои имат семејства, деца, жена, да, Јане Ченто е во таква ситуација. Игор Јук, Ѓосе, Јане Ченто, Горан Ѓошевски. Фактички Јане Ченто има мали деца кои што фактички ги нема до првото излегување, ги немаше видено. Фактички го има и забора, тоест не го препознава малте како татко. На нив е многу потешко Јасно. со деца. Сепак тоа дете си бара пажња, секој дете си бара пажња. Јас се уште не размислувам на таа тема, бидејќи сум со документ, треба да сум уште во затвор, треба да лежам уште 7 години. Ти ми рече дека доколку оваа година, до крајот на оваа година не бидеш помилуван, веќе наредната и таа по неа дека
и рече дека без проблем ќе ги одлежиш и до крај 14 ако треба, дека за тоа веќе нема за тебе никакво значење. Па нема значење, ако лежиме 10 години, кај биле 10, нека бидат уште 3-4 години таму колку ќе останат. Бидејќи последни години можеш да идеш на фирма. Без разлика, толку ли се навикна Вили на тој затворски живот? Се навикнува човекот у затвор. Еве сега се навикнав надвор со луѓе, со мои блиски. Значи се навикнав со нив, кога ќе помислам дека треба да се вратам назад. Тоа доаѓа уште многу потешко, значи да, тоа беше моето прво прашање кое што ти го поставив кога се видовме преска, кога седнавме во тоа кафулето. Каква тежина е тоа кога сега, на пример, ти ќе се вратиш, уште колку имаш тука одмор, нели, прекина? Имам уште 20 и неколку дена. Неколку дена. Да. И се враќаш назад и следниот отпуск кога би го очекувал? Отпуск следен после Нова година, фактички, после 2 месеци. Ќе биде 3 дена ќе ме пуштат викенд. Што ме следува со закон, ме следува, сум издржал пола казна, сум издржал, мора да ме пуштат на викенд. И како ќе изгледа тебе, како би изгледале, ќе изгледаат тие денови сега после 3 месеци кога ќе се вратиш назад? Да се надеваме дека ќе се заврши пред да се Нова вратам, година. Да, пред Нова година. Се надевам дека ќе се заврши пред Нова година и да не мислам дека треба да се вратам унатре. Значи како сега... поново да лежиш робија. Тоа ти е кога се вратиш унатре. Како сега да те ставиле пак од нула како да почнуваш. Да. Те сватив добро. Режија, дај ми ја молим те оваа камера, кадарот директно. Апел до власта, до ВМРО ДПМНЕ, до председателката Гордана Давкова Силјановска, без понатамошни одлагања, политички игри, а и во исто време ве замолувам најчовечки, овие луѓе кои што беа осудени на тешки затворски казни за 27 април, во очи на доаѓањето на власт на една квислиншка влада, која што го понижи македонскиот народ и државата, која што го смени името, која што направи многу штета, да бидете доследни на она што досега сте им го зборувале и сте им го ветувале и да направите се да излезат пред Нова година, затоа што ова е Вили Михајловски гајда, еден пример како и добрите луѓе, креативните луѓе, уметниците, музичарите можат да завршат во затвор и да поминат една ваква страшна голгота. Вили, добро ли кажав, се ли кажав она што треба да се каже како порака и како сугестија и како апел? Доколку бараат, значи нели слушав изјава, премиерот Христијан Мицкоски бараше нови докази, нови моменти. Ние имаме спремено нови докази, нови моменти, тука се моментите кај што кажува Вилма и Русковска кај контактирале со пораки дека претходно ги напишале пресудите. Значи пресудите се пишувани претходно, нарачани пресуди. Значи за да ја напредат, да ја стават председател на Уставен суд. Ни претходно на Боки 13 не му кажува дека има пораки тука, докази нови. Изјавите, значи, на Боки има. Други изјави имаме смената на обвинителство кај Русковска, кај смениле 4 изјави. Александар Василевски Нинджа. Ние ги имаме тие докази, само нека не побарат, значи може да не најдат у секој време, ако сакат да не најдат. И да разговараме како да се најде правен лек, за да не се трне од грбот она што ни го ставија терористичко загрозување. Сепак првите 5 букви на тој член, бидејќи секоја буква се тумачи во членот кога се суди. Значи првите 5 букви нас ни тежат. Утре да излеземе преку граница, ние ќе имаме проблем. Така, вие сте заведени како осудени за тероризам. Тие на граница не ги интересират и дали се за 27 април или не може да биде у предметот, внатре. Да. Значи, ние сепак ќе ни стои терористичко загрозување. Вили, можеш ли да ми го објасниш ова малце така поподробно?
Саше, ви вака, ја мислам дека во целиот подкаст убаво објаснив дека се работи за голема местенка и народот, значи, гледа, значи, како сме наместени за терористичко загрозување на уставниот поредок. И така да нема со кои зборови да го објаснам дека терористичко сум го загрозил уставниот поредок. Значи, не постои зборови кој да го објаснам нешто кое го немам направено. Можам да ти објаснам за работа која имам направено, како сум ја направил, што сум ја направил. Но за нешто што немам направено, можам да кажам дека е класична местенка на тие високи тамо структури, некои УБК, МУБК. Веруваш ли дека оваа цела работа, дека никогаш баш ќе се расчисти, дека некои други можеби на ваше место ќе ги наследат вашите легла во Келиите, во Прилеп, во Штип и Дризово? Веруваш ли во таа работа? Дека до толку може да се расчисти овој случај, да малце се сменат улогите. Оние што биле... се борам за тоа, да ти кажам право. И да се бориш. Нема да се откажам додека сум жив. Додека не ја видам таа Вилма, која нанесе толку голема штета, сега обичен граѓани можам секако да зборам за неа. Не е обвинител, не може да ме погледне сега обвинителен акт, вај да се надевам. Не кажи два пати. И... Ама навикна си веќе. Не може ништо да те скрши после ова. Да, како хроничен алкохоличар кој е запустила, зацрнила толку фамилии, значи мора да одговара еден ден. Нема да умре додека не одговара. Нема да ја дозволиме. Вили, ви посакувам на сите уште многу сила да го издржите ова, како викаат, јас верувам во на дека многу било, дека малку останало уште. Јас верувам дека оваа власт, дека председателката ќе изнеде начин сили до нова година да ве ослободи, да ве помилува. Па после нека не дозволи да се браниме или да се барите од слобода, дека ќе се успеете во борбата да добиете повторно судење, да ги исчистите вашите имиња од тоа обвинение и дека наредното твое гостување во оваа мисија во овој подкаст преку Тасевски ќе биде како слободен човек и тогаш баш ќе прославиме. Јас имам подарок за вас во Прилепскиот затвор, еден мој феноменален роман. Го нема повеќе нигде да се купи затоа што одамна се распродадени овие примероци, се вика Угурсус. Тоа е за Туше Тинкачот приказната, македонскиот Форест Гамп, кој не е толку таличен, среќен како американскиот, туку е Угурсус, тоест Баксус. И тој е оној кој што ги руши, го прави атентатот на Киро, ги руши зградите во Светскиот трговски центар, на Светскиот трговски центар прави уште. Скашуваме за да можам да ја прочитам. Нема врска, ова е една политичка и сатира која што ќе уживате и многу е смешна и ќе ги поздравиш сите, ова е за тебе, мислам првиот примерок. Ти благодарам. Ќе ги најдеш ти тамо, ќе им дадеш, ќе уживате и ќе се забавувате. Ова е за Игор Јук со специјална посвета за вас. Ова е за Горан Ѓошевски и ова е за Горан Ќосето. Ти благодарам. Значи, па можете и од тамо да пратите абер како сте задоволни од авторот на оваа книга. Фала ти уште еднаш многу, беше феноменален гостин. Ја не бев лош, се надевам да ти парирам. И се гледаме, те гледам пак како слободен човек на Република Македонија. На Република, да живее Република Македонија. Да, нека живее. Фала ти многу. Фала и на вас за поканата. Пријатно. Пријатно. Драги гледачи, ова беше уште еден подкаст преку Тасевски. Се надевам дека ова емотивно интервју со Вили Михајловски Гајда нема да ве остави рамнодушни и ќе придонесете со кој колку може, нели, да се галванизира јавноста, едноставно овие луѓе да бидат што побрзо ослободени и повторно да бидат меѓу нас како слободни граѓани. Ви благодарам многу и се гледаме во следната прилика. Довидување.